Пандемијата живее заедно со нас на некој начин и не можеме да ја заобиколиме. На самиот почеток јас би сакала токму да ја искористиме за да ја информираме јавноста како да се изгради имунитетот со исхраната во време на пандемија. Така. Не можеме да го одвоиме нашето тело од случувањата кои што се нели секојдневни и иако многумина ќе се прашаат дали на вистина нашето тело, нашиот имунитет е директно врзан со исхраната и имаше тука нели некои дебати и дилеми, сепак функциите на нашето тело се остваруваат благодарение на начинот на живот кој што го живееме. Сеопшто вклучувајќи го исхраната, физичката активност и спиењето. Тие се три моменти. И за среќа има се повеќе научни докази, има се повеќе научни студии кои што не охрабруваат, кои што не велат дека сме немокни во однос на тоа како нашето тело ќе одговори. И сега тука има нели голем диапазон. Ако одиме од правец на најсилните имуномодулатори, како што е витаминот Д, за кој што има јасни докази и студии, ако одиме во правец на цинкот или некои други такви микроелементи кои што силно укажуваат на функција во имуниот систем, меѓутоа не можеме да го исклучиме и целокупниот начин на живот. Како што рековме, и храната сеопшто, и спиењето, и физичката активност. Од тука заклучокот би бил многу едноставен, не е небитно како живееме. Апсолутно се согласувам. Многу истражувања во прилог на тоа како здравствените навики ни се менуваат како резултат на исхраната или овие навики кои што ги спомнавте, например спиењето, укажуваат на тоа дека нашето население се почесто влегува во групата на луѓе кои што се борат со дебелина. За жал. За жал, овој тренд е исто така и позначаен како момент кај младите, кај децата. Дополнително пандемијата тоа го нагласи. Како да помогнеме да се создадат вистинските навики со цел да ние се насочиме да знаеме колку храна ни е доволно? Да. Знаете како? Може би првиот момент, како што упатувате, првиот чекор е отворено да се разговара за овие работи. Бидејќи ние можеме многу пати да стоиме до проблемот кој што е од таков калибар, меѓутоа да не бидеме свесни. Конкретно ако зборуваме за телесната тежина кај дечињата, например. Ние, иако нели сите го зборуваме како општествен проблем, ретко кој го прифаќа како проблем присутен во сопственото семејство. Правени се анализи во однос на ставови на родители, по однос на тоа дали перцепираат, дали гледаат дека има зголемена телесна тежина кај нивното дете, и ќе се изненадите во огромниот процент од родители кои што едноставно не можат да го видат проблемот, иако проблемот им е овде пред нос. Интересно е тоа што, например, се има случајно во Велика Британија пред неколку години, кога училиштето врз основа на објективни критериуми направило проценка кои дечиња во основно училиште, кои од дечињата имаат проблем со зголемена телесна тежина и испратиле по едно писмо до семејството да им укажат на тоа дека би било добро да поработат конкретно со детенцето за кое што станува збор, да се намали телесната тежина. Огромен процент од родителите не ја прифатиле информацијата. Биле навредени и едноставно не се помириле со тоа. Сакам да речам, овој проблем не можеме да го решиме ако немаме јасна свесност и ако за тоа не се разговара, ако не се предочат последиците. Значи, ние имаме една сеопшта човечка навика која ќе почне да се зборува за нешто што е малку непријатно, да речеме. Не го прифаќаме. Некако ни е природно да свртиме поглед, да смениме канал, да не прифатиме и да се придвижиме подалеку од дискусијата, мислејќи дека на тој начин се оддалечуваме и од проблемот. Но тоа не е така. Оддалечувањето од разговарањето за одредени проблеми не го решава проблемот и не носи подалеку. И тука, затоа убаво би било во нашето општество, податоците од Институтот за јавно здравје се многу добри, релевантни во смисол цврсти научни докази, но и загрижувачки. Степенот на кој што нашето население е физички неактивно. Има убави истражувања за тоа. Колку внесуваме сол во исхраната, колку дечињата ни се со зголемена телесна тежина. Сето тоа се релевантни податоци измерени од Институтот за јавно здравје и просто ние не треба само да ги оставиме да стојат нели во некоја фиока, туку како општество треба да ги разговараме. И одговарајќи директно на вашето прашање, тоа е првиот чекор. Разговор нели вака и на телевизија, но разговори во семејството, разговори со блиските на темите кои што ни се битни.
А има ли побитни теми отколку овие поврзани со здравието? Така, ги спомнавме родителите во релацијата со децата кога е во прашање моментот дали да признаат дека тежината е зголемена или намалена, бидејќи истот фактор може да биде и намалената тежина, особено така, да, во периодот кога растат, кога стануваат адолесценти, па сакаат нивниот изглед да биде различен. Каде се тука образовниот систем, наставниците? Знаеме дека сега заради пандемијата не се во училишта, но кога се во училиште имаат избор на храна во ужинките кои што содржат големо количество на шеќери, силна енергетска вредност, што пак исто така влијае на зголемената телесна тежина. Значи имате често пати ситуации родители кои се обидуваат да воведат здрави навики кај своето дете, на некој начин не се прифатени од средината. Да, знаете, тука е убаво да се каже дека има и позитивни примери. Например, јас би тргнал од моето искуство, од искуството во Карпош, градинката Мајски цвет, која што направи изворедни напори во однос на тоа каква да биде храната за децата во претшколска возраст. И јас имам среќа моите деца да бидат таму, нели работевме заедно, помогнавме, но имаме еден прекрасен позитивен пример во Македонија, каде што со истите буџетски средства на конкретна една установа, на една градинка, како имаме пред и потоа, како храната може драматично да се подобри. И тоа е еден многу убав приказ на случај, како што се нарекува нели во науката. Еден случај одлично прикажан, добра навика или best practices, нели како што ги нарекуваат, зошто не и да биде мотив за останатите градинки или училишта да го земат тој пример, да го видат тој пример како е можно со речиси истите буџетски средства да се направат драматични промени. Ние едно нешто што треба да научиме како општество е дека работите, ако еднаш ги допреме, не значи дека треба после да ги оставиме и да ги сметаме за решени. Например, нели, се направија одредени промени по однос на правилникот за исхраната на децата во претшколска и школска возраст во Министерството за образование пред неколку години. Тоа не значи дека проблемот е решен. Тоа значи дека е направен еден чекор. Сега наред е следен чекор. Значи, тоа укажува на тоа дека работите сакаат да се стават под тепих. Општо земено, нели, ако е тој ставот дека добро, па го направивме тоа и тоа е во ред. Не е во ред. Особено кога е прашањето, нели, за здравието на децата, со добра мисла, со позитивна енергија, тука чинам дека постојано треба да се надградуваме. Ние не треба да се помириме во ниту еден момент дека тука имаме работа оставена, но ете ќе ја оставиме за малку подоцна. Нема причина зошто да се чека. Така што тој тип на дискусии и таа малку и карактеристика на нашето општество кое што би било добро да се смени во позитивен правец. Ние треба да разговараме постојано за исхраната на децата, за зголемената телесна тежина нивна, за што може и семејството, но што може и системот да направи. Што може училиштата? Знаете како е? Ако не можат да препознаат родителите, прашање е колку можат да препознаат и наставниците. Треба ли да им се помогне, да бидат обучени, да се инвестира во нив? Значи, тоа е знаење кое што и како вештина се стекнува. И тука мислам дека има многу плодно поле за работа и дека треба да се работи на тој план. Го споменавме моментот плюс, да го споменеме и моментот минус, затоа што имаме и такви ситуации, особено кога влегуваат во периодот на адолесценција, сакаат да изгледаат како некои ликови кои што ги среќаваат како своји идоли. Што се случува тогаш? Наеднаш имаме ситуација кога некое дете ја симнува тежината буквално на нездрав начин. Тука веќе треба, нели, поредок е проблемот, меѓутоа стручна помош од лица кои што во медицината се остручени за таа област е нешто што е императив и семејството не би требало во моје искуство многу да чека и да се надава дека тие на сопствен начин со притисоци или со било какви начини ќе го решат проблемот, бидејќи тука ако станува збор за влушување, тоа влушување ден за ден, недела за недела, месец за месец е се поголемо и таму има доста стрмни трендови. Може да се чека еден месец и во тој еден месец да биде многу подраматично влошена состојбата. И тука мојот совет би бил исклучиво упатување кон соодветните, има психолози во Македонија, има психијатри кои што работат со детска возраст. Не треба да се чека штом се примети подраматично намалување на телесната тежина кај дечињата, треба да се интервенира што побрзо. За жал, вредностите се менуваат, се изместуваат, би рекол, и проблемот од овој аспект е се поголем и за жал се почесто се среќава.
Медитеранската храна чисто пати во многу анализи се издвојува како храна која што е добар пример и која што би требало да се консумира. Каков е вашиот став по однос на ова прашање? Јас медитеранската исхрана се трудам постојано да ја промовирам, да речеме, на еден начин. И факт е дека и официјалната медицина, значи ако земеме да зборуваме за ставови на лекари и научни студии наназад, неколку децении, експлицитно укажуваат на тоа дека медитеранската исхрана е најдобриот од медицинска гледна точка начин на исхрана. Тоа значи дека е докажана како најздрава генерално за превенција, но е докажана и како најздрава со јасни модификации и кај одредени хронични болести, кардиоваскуларни болести, диабет, низа други состојби, едноставно се под силно влијание на начинот на исхрана, а медитеранската исхрана помага најмногу. Тука треба да се нагласи дека, нели, постојано ќе слушаме разноразни трендови, моди, тоа е нешто поинтересно, како и да е, меѓутоа тоа е стандардот кој што го преживува тестот на времето. Медитеранскиот начин на исхрана неколку децении веќе кристално јасно се докажува како доминантен над сите други и тоа е нешто што ние треба да го искористиме. Дополнително корисен момент е тоа што медитеранскиот начин на исхрана не е далеку од нашиот начин на исхрана. Нели, ние кога ќе слушнеме Медитеран, па ни звучи на море, па ние немаме море и тоа нели некако да го доживуваме дистантно. Но нашата традиционална македонска кујна е под, не знам, огромно влијание на турската кујна. Ако треба сега да аргументираме и да објаснуваме. Турската кујна е чиста медитеранска кујна. И грчката имаме силно влијание. И нашата собствена. Така што не станува збор за нешто што е далечно, не станува збор за нешто сега ние дека ќе треба да јадеме школки и ракчиња за да се храниме на медитерански начин. Имаме 3 отстапки генерално како нација во однос на исхраната. Претеруваме со месо, претеруваме со млечни производи и претеруваме со теста. Тие 3 работи кога ние би ги поднамалиле, нашата исхрана всушност целосно ќе дојде под рамките на тоа што спаѓа во медитеранската исхрана. За крај, колку храна е доволно за да ги задоволиме нашите енергетски потреби, а да не бидат одвишок за да се склатираат масти кои потоа ќе ни направат проблем во нашиот организам? Тоа ќе ни го каже телесната тежина. Ако излегуваме надвор од тие граници кои што спаѓаат во така наречената физиолошка телесна тежина, во тој еден интервал на нормален индекс на телесна маса, тоа сето нели може и човек лесно да го провери, да седне на интернет и да го утврди врз основа на висина и на тежина. Излегуваме ли од тоа, ние треба да сватиме дека или имаме нешто премногу плюс, или имаме малку минус, во смисол на калории, или премногу внесуваме, или воопшто не трошиме, или многу малку трошиме. Оти тие два, плюсот и минусот, треба да бидат во еден баланс, ако е добро, или ако веќе имаме вишок тежина, тогаш дефинитивно минусот треба да биде поголем од плюсот. Тоест, на дневна основа ние треба да трошиме повеќе калории отколку што внесуваме. Вака кажано, ова е едноставниот рецепт. Се разбира, тука има многу специфичности, меѓутоа секој кога ќе одлучи може да постигне ефект.